Неспособните кадри на ВМРО, жителите на Карминци можат да ги остават без нормално снабдување и прочистување на водата, обвинија денес преку соопштение од СДСМ. Според нив, сметката на јавното предпријатие Плачковица од декември лани е блокирана, вработените втор месец е без плата и осигурување, а филтер станицата, инвестиција од над 2 милиони евра, е без вработени. Сметката на јавното предпријатие Плачковица Карминци е блокирана од страна на неколку економски оператори, со што е доведено во прашање нормалното работење на предпријатието и давањето на комунални услуги. Деновиве официјално е раскинат договорот со економски оператор за снабдување со електрична енергија поради неплаќање на месечните сметки. Одражувањето и работата на филтер станицата е оставена без вработени. За работата и последиците кои во иднина би можеле да настанат од ова неодговорно, игнорантско и недомакинско однесување, директна одговорност ќе бараме од директорот на Плачковица и градоначалникот на Општина Карминци. Стои во соопштението од СДСМ Карминци, но обвинувањето од СДСМ, Општина Карминци и јавното предпријатие Плачковица излегоа со следново образложение. Јавното предпријатие Плачковица врши редовно водоснабдување, редовно изгибрување, редовно сервисирање на сите дефици кои се појавени на водоводната и канализационната мрежа, а самото тоа покажува дека не е доведено во прашање нормалното функционирање на предпријатието. Нагласувам дека од претходното раскошно работење на претходната власт, кој е отплатен долг од околу 2 милиона денари, и моменталните блокади на предпријатите се од случувањето на договори на моите предходници и нивното непочитување. За истите сме преговори да се нормализира и самото тоа ќе се случи со деблокада на сметката која сме во очекување да биде до крајот на оваа календарска година.